Posebno mi je drago što denes ko primam priznanието 8. ноември како празник на градот. Посебно ми е чест да го примам признанието затоа што доаѓа од неакадемска институција. Сето тоа говори колку нашата општина, нашиот град ја препознава науката како еден од главните промотори и афирматори на градот. Науката не е индивидуална работа. Сите тие научни резултати се постигнати како резултат на тимска работа, институционална поддршка и јас се надевам дека понатаму ќе ја негуваме и одржуваме тенденцијата да науката и образованието бидат наш главен промотор и афирматор на градот во светот. Посебно ми е драго што денес го примам признанието 8. ноември од неакадемска институција, а сето тоа ни говори колку нашиот град, нашата општина има развиено академска свест и ја препознава науката како еден од главните промотори и афирматори на градот и општината. Науката не препознава апсолутен индивидуализам. Сите тие научни резултати, публикации и монографии кои што се објавени и не препознаваат на меѓународно ниво, не се постигнати апсолутно од еден човек. Тоа значи дека сите тие резултати се постигнати со макотрпна работа на тимови и на институционална поддршка. Секоја професија носи голем вложување на голем труд, меѓутоа и многу откажувања, меѓутоа да го задржиме ентузијазмот и на тој макотрпен пат да не го изгубиме тој ентузијазам и да дозволиме и да негуваме, да одржуваме тенденцијата науката и понатаму да остане еден од главните афирматори и промотори на градот. Ви благодарам.